Долгот за струја нема да биде пречка граѓаните да ја менуваат фирмата од која ќе се снабдуваат со електрична енергија. Согласно Законот за енергетика и правилата на Европската енергетска заедница, обврската да се плати за останатата сметка за потрошена електрична енергија останува, а преминот од еден на друг снабдувач ќе трае најмногу 21 ден. Тоа што е должник према ЕВАНА до сега како снабдувач на тарифни потрошувачи, таа обврска му останува да ги покрие своите трошоци, но не инсистирање на енергетската заедница, ние оваа одредба ја трнавме. Значи во секој момент ќе може да оди на кај нов снабдувач со електрична енергија, бидејќи сметаат од енергетската заедница, на тој начин ја зголемуваме конкуренцијата на слободниот пазар на електрична енергија. Но при тоа се разбира дека претходниот снабдувач, без разлика дали е на слободен пазар или на регулиран пазар, си го има правото да се ги наплати сите своји обврски кон своите потрошувачи. Статистиките покажуваат дека на годишно ниво 93% од потрошувачите си ги плаќаат сметките за струја, но месечно тоа не може да го сторат околу 50% од нив. Дали и на слободниот пазар компаниите ќе ги исклучуваат домакинствата за една неплатена сметка, допрва ќе се одлучува. Последниве три месеци се очекува засилена медиумска кампања од страна на фирмите со која ќе ги убедуваат домакинствата да бидат нивни клиенти. Прв таргет се очекува да бидат комерцијалните потрошувачи, односно туѓаните, погоните и трговските центри, а потоа вниманието ќе биде насочено кон граѓаните. На потрошувачите во одалечените реони, според утврдените правила, мора да им се обезбеди квалитетна струја, во понудата да има повеќе начини за плаќање на сметките и да има повеќе наплатни пунктови. За исклучените поради неплатена една сметка, повторното вклучување на место сегашните 1000 денари ќе се намали на 800 денари. А за новите приклучоци, оние што градат нови куќи и треба да влезат во енергетскиот систем, сегашната сума од 500 евра ќе се намали за најмалку 10%. Регулаторната комисија за енергетика денеска ги утврди правилата за регистрација на нови учесници на пазарот на струја, снабдувачи, трговци, производители, а согласно препораките на Европската заедница и Европската комисија, промени има во однос на поддршката која добиваат производителите на струја од ветерници и фотоволтаици, бидејќи утврдено е дека тоа прави притисок во однос на цената на струјата.